BMW со носталгија се сеќава на салонот на автомобилите во Франкфурт во 1973 година, кога го представи првиот европски автомобил со турбомотор. Најсилен од успешната серија 2002, имаше механичко вбризгување на горивото и од 2 литра работна зафатнина извлекуваше 170 конски сили. Првите верзии има 4-степен мануелен менувач кој набргу беше заменет со 5-степен, а супирачките дискови напред беа само вентилирачки. До 100 км на час се забрзуваше за фантастични 7,2 секунди, а добра беше и максималната брзина од 212 км на час. Ваквите перформанси го направија исклучително популарен меѓу тркачите, но нафтената криза спречи да се продава во поголеми бројки и од него беа произведени само 1672 примерока.